Со цел да им се излезе во пресрет на барањата на граѓаните за регистрација во даночниот систем на УJП, на 18 декември во вторник и на 26 декември среда, до зградата на Општина Илинден ќе биде отворен мобилен шалтер на Управата за јавни приходи. Во периодот од 10 до 14 часот, граѓаните ќе можат да се регистрираат за новиот концепт на годишна даночна пријава, што ќе почне да се применува од 1 јануари идната година. Граѓаните имаат обврска до крајот на годината да се регистрираат во системот на е-персонален данок, со цел Управата за јавни приходи да може да ја достави пополнетата годишна даночна пријава на увид на граѓаните. УJП од 1 јануари до 30 април 2019 година на граѓаните ќе им испраќа пополнета годишна даночна пријава. До крајот на мај наредната година, граѓаните ќе имаат можност да ја потврдат или да ја коригираат пријавата. Со тоа ќе имаат контрола на уплаќањата или евентуалната злоупотреба на нивните податоци. Од Управата за јавни приходи апелираат до граѓаните кои не ја завршиле законската обврска, да не го чекаат последниот ден за да го сторат тоа, со цел да се избегнат турканиците на шалтерите.